Во согласност со одредбите од Законот за заштита на личните податоци, личен податок е секоја информација што се однесува на идентификувано физичко лице или физичко лице што може да се идентификува. Личните податоци се обработуваат во согласност со закон или по претходно добиена согласност од страна субјектот на личните податоци. Фотографијата претставува биометриски личен податок што влегува во категоријата чувствителни лични податоци, како и имаат и посебен степен на заштита и не смеат да бидат обработувани без согласност од субјектот на личните податоци или без постоење на законска основа. Согласно Кривичниот законик, тој што спротивно на условите утврдени со закон, без согласност на граѓанинот, прибира, обработува или користи негови лични податоци, ќе се казне со парична казна или со затвор до една година, за што треба да се поднесе кривична пријава. Овие одредби не се применуваат доколку станува збор за обработка на личните податоци што се врши единствено за професионалното новинарство во согласност со етичките правила на оваа професија. Овие одредби не се применуваат само во случај ако јавниот интерес преовладува над приватниот интерес на субјектот на личните податоци, односно на јавни настани кои се одржуваат на јавни површини, објавување групни фотографии на публиката од страна и така натаму, при што обработувањето може да се врши исклучиво за целите кои што биле направени, односно фотографиите да не бидат користени во друг контекст освен за известување поврзано со конкретниот настан или цел.